Со доделување признанија на наставниците и свечена академија денеска во Штип се одбележа Денот на учителот, 5 октомври. Настанот е традиционален и се одржува секоја година по ред, со цел да се покаже значењето и вредноста на наставникот во самото општество. Тенденција образованието да добие уште поголем акцент во иднина во заедницата, бидејќи од огромно значење. Сакаме да оддадеме признание и почит на сите наставници кои што во воспитно-образовниот процес работат одговорно, работат посветено и креираат нови млади идни генерации. Со својата работа наставниците претставуваат мотивација на учениците, но и инспирација за нивна понатамошна работа, за нивниот живот да го креираат и да креираат една своја иднина во нашата држава. Се надеваме дека во иднина образованието ќе добие уште поголем акцент во нашата заедница, бидејќи значењето на образованието во една држава е навистина огромно, затоа што сѐ почнува од образованието. Доколку имаме добро и квалитетно образование, ќе имаме добри идни генерации кои што ќе ја градат државата, ќе градат едно попросперитетно општество. И затоа во оваа прилика би сакала да апелирам сите инволвирани во процесот на образованието, почнувајќи од наставниците, тука ги вклучувам исто така и родителите, а и ние како заедница да работиме за да креираме едно добро, квалитетно образование кое што ќе даде резултати и ќе донесе просперитет на нашата заедница. Ванѓа Манева, оделенски наставник во Основното училиште Тошо Арсов во Штип. Таа го доби признанието наставник на годината. Како што вели, задоволството за неа е голема, но огромни се и предизвиците со кои се соочуваат наставниците секојдневно. Предизвиците на наставникот се многобројни. Секој ден имаме нови предизвици, секој час, секоја учебна година предизвиците се различни. Мојот најголем предизвик како учител претставува од секоја генерација да успеам да изградам зрели личности на нашето општество. А за тоа е потребно пред сѐ многу трпение, внимание, разбирање, поддршка на учениците, многу труд, посветеност и пред сѐ љубов кон професијата. Бидејќи за мене учителството е повеќе од професија, учителството е една мисија, љубов и посветеност на истата. Дополнително за подобрување на условите во образованието помага и општината во уредување на училиштата, подобрување на инфраструктурата и слично.